Благодарам. Добар ден на сите. Најпрвин сакам да посакам најтопло добре дојде овде во Куманово, во Селапчиња, во Бислимска клисура на амбасадорката на Швајцарија и воедно на министерот за локална самоуправа и сите невладини активисти и поддржувачи на овој концепт за развој на туризмот во Бислимска клисура. Пред година и пол отпочнавме заеднички проект со швајцарската амбасада, каде што Североисточниот плански регион доби средства во износ некаде околу 8 милиони денари, со кои што беше набавена различна спортска опрема, помеѓу која, значи, имаме кајак опрема, опрема за планински велосипедизам, мотокрос опрема, четвороцикли, дополнителна опрема за искачување во планински предели и истата Североисточниот плански регион со едногласна одлука на сите градоначалници од регионот ја додели на ЛАК Абер 2013 од Куманово, кое што во соработка со друга професионална организација која што се занимава со развој на ваков спорт, веќе отпочнува со имплементација и развој на одредени проекти. Нашата цел како општина е да го искористиме капацитетот на Бислимската клисура за дополнителен развој на туризмот не само во општина Куманово, туку и во регионот. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам првенствено на амбасадорката и граѓаните на Швајцарија, бидејќи оделија средства со кои што дополнително се развива нашиот регион, а воедно и на Министерството за локална самоуправа за поддршката која што ја добиваме. Имаме намера како општина и како регион да дадеме дополнителна поддршка на сите овие ентузијасти кои што ќе го развиваат туризмот во нашиот регион на еден ваков популарен начин. Денеска ќе имаме можност да ги видиме дел од активностите кои што тие ги организираат и уште еднаш посакувам убав и успешен ден на сите. Ви благодарам.